како се одвива подготовките за денешниот референдум во Ландово, дали имате некакви проблеми, со кои притисоци се соочија до сега активистите на Валандово? Да. Значи, денешниот ден, референдумот во Општина Валандово е резултат на макотрпна борба која трае повеќе од година дена, но активно некои 6 месеци од страна на активисти од секоја возрастна група, од секоја национална и политичка припадност и покрај обструкциите и персоналните, личните дискредитации кои пробаат да ни бидат наметнати. Уште од почетокот, од страна на локалната самоуправа, имавме различни обструкции, само овде, во нашата општина, Советот на Општина Валандово не изгласа референдум и се одеше по пат на собирање на подписи од 20% од гласачкото тело во општината. И покрај тоа, и кога беа доставени подписите, имавме и на самиот ден на доставување на подписите обструкции, не сакаа да ни ги архивираат, па некако тоа се среди. Продолжение беше председателката на Советот да не ќе да свика седница на која ќе биде изгласан референдумот. И тоа имаше неколку нивоа на обструкции од таа страна. За на крај, од 15 советници, 8 да се одважат и да изгласат референдум. На втората седница, кога требаше тоа да биде конечно, не се појавиат 7-те воздржани советници, беше повторно изгласано и така стигнавме ние до денешниот ден. Со тие некои 2213 подписи. Откако ете изгласано дека ќе има референдум, што потоа? Дали со какви проблеми се соочивте? Да. Веднаш после добивањето на референдумска дата, ние имавме активности по сите населени места. Значи, се формира јадра на активисти од 16 населени места во општината и секој си гледаше да формира поголем дел и да освести повеќе луѓе за проблемот и да информира за денот на референдумот. Имавме и трибини во секое населено место или јавни средби. Тоа беше организирано од страна на иницијативата Спас за граѓаните на општина Валандово. Дали општината формираше такво така информирање? И покрај законската обврска, општината на локалната самоуправа на општина Валандово да информира за референдумот, за датата и за прашањата, тоа не се случи. И имавме дури и лични интеракции со градоначалникот, каде бевме информирани дека тие со полна пара работат да не успее референдумот. Во текот на изминативе денови, дали имаш обструкции на гласачите да не излезат на гласање? Дали денеска имате такви информации? Дали има некакви притисоци за гласачите да не излезат на гласање? Дали во избирачките места има некакви проблеми, инциденти или па не може да се најдат на избирачките списоци? Значи, локалната самоуправа во текот на целиот овој процес работи директно и безмилосно со инвеститорот. Тие пробуваат на секој можен начин луѓето да не излезат да гласаат. До последен момент беше нарушен и референдумскиот молк, кој трае 48 часа, значи 2 дена. Во петокот беа фатени на дело луѓе од страна на инвеститорот и градоначалникот на Општина Валандово, како делат флаери и промотивен материјал. Тоа е едно. Друго е, добивме изјави од луѓе кои велат дека добиле закани преку телефон да не излегуваат на референдумот. Дали денеска може да се забележат некои луѓе кои што шетаат, стојат пред избирачките списоци, им се закануваат на луѓето? Најинтересно е да се види дека украинската амбасада во моментов се наоѓа со своите возила, возниот парк на Сардич, инвеститорот, е украинска амбасада и луѓе дојдени од Штип, од Радовиш, од Кичево. Тоа е едно. Друго, се гледа дека овие возила шетаат во општината, патролираат.
нешто друго да ни додадете околу избирачкиот список, дали имате такви информации дека ги нема луѓето да се најдат? Веќе имаме неколку случаеви од наши активисти кои биле вратени од избирачкото место бидејќи не се на избирачкиот список и покрај тоа што тие се имаат претходно проверено на страната на Државната изборна комисија дека се дел од избирачкиот список.